На денешната пресконференција на македонскиот полициски синдикат тие се произнесоа со неколку барања. Имено од Министерството за внатрешни работи тие побара итна воредна набавка на нови униформи и опрема за полициските службеници, бидејќи како што велат тие сегашниве униформи се износени, исто така тие се извалкани со боја и веќе не можат да се користат. Од Министерството за финансии тие пак побара дополнителна дневница за сите оние полициски службеници кои што прекувремено остануваат на работа за протестите. Врз основа на сопствените согледувања, а секако и непосредните укажувања на нашите колеги, до Министерот за внатрешни работи и раководството во Министерството за внатрешни работи, ја искажуваме потребата од итна вонредна набавка на одреден контингент на униформи и опрема за униформираните полициски службеници, на Министерството, изнаоѓање на модус на соодветно менаджирање со човековите ресурси во полицијата поради нивната исцрпеност од секојдневниот енормен ангажман во наведените настани. По потреба, предлагаме да се размисли за отпочнување со работен ангажман и на последната класа на полициските службеници кои курсот го завршија во март оваа година. И Синдикатот на одбраната и безбедност имаше своја пресконференција денеска и тој се произнесе со слични барања, имено итна набавка на нови униформи, покачување на дневниците на оние припадници на РМО кои што прекувремено работат и исто така порача дека потребно е конечно после долго време барање да се изедначат платите на вработените во РМО со тие во МВР затоа што според синдикатот како што тие велат и двете представници на овие единици се борат рамо до рамо професионално и се соочени со истите безбедносни предизвици, а представниците од МВР земат 1200 денари дневница, додека оние од РМО земат двојно помала дневница, односно 650 денари, и затоа Синдикатот на одбраната и безбедноста порача дека доколку не се исполнат овие услови, тие се подготвени да излезат на протести.